Пуштено е во употреба ново детско катчево на селбата Усова Чешма, што се наоѓа веднаш до спортското игралиште. Катчето е донација на Екопак Хит и Автоатом, кои заеднички ја изработија финансиската конструкција. Посметавме дека во овој дел од градот недостасува едно вакво детско игралиште и во соработка со Автоатом финансиски направивме конструкција за да има возможиме на децата да имаат поубаво пролет и поубаво лето. Се надеваме дека ова се доволно содржини и ќе продолжиме понатаму да се работуваме со општината и со јавното предпријатие Водовод во смисла на одредување на локации и на нивно уредување во еден дел, а финансиската конструкција и понатаму ќе биде, се надевам, и со други фирми, не само со Автоатом. Во врска со изградата на ово игралиште, кое што ќе служи за рекреација на дел од младината која живее во оваа средина, да го исполни времето за да не користи други активности, да го користи времето слободно, а активностите со заедно со Екопакт донатори, односно дел од финансиските конструкција, односно дел од финансискиот што требаше да се изгради е дел од нас од Автоатом. Ние сме помагатели. Просторот за детското игралиште го одстапи општина Кочани, која е изготвувач на нацрт планот. Реквизитите се изработени од еколошки материјали во работилницата на Атом. Со ова, свое катче за рекреација добија и најмладите жители на селбата Усова Чешма.